Шефот на македонската дипломатија Бујар Османи од Соединетите Американски држави преку видеоврска со домашните медиуми извести дека работната група за уставните измени веќе работи на формулација на амандманите и очекува ова да биде завршено за десетина дена и кога тој ќе се вратил од Вашингтон, процесот да продолжи со тоа што формулираните амандмани би се ставиле на јавна дебата за која вели ке била суштинска и тогаш ке биле демаскирани сите конструкти од опозицијата кои предизвикуваат страф и загриженост кај граѓаните. Инсистирам да се заврши оваа фаза на дебата на духови, врз основа на непостоечки формулации, врз основа на конспирации, стравови, наметнати пропагандни лажни вести од разни центри, кои што имаат за цел да ги исплашат граѓаните, да ги поларизираат. Дајте да ја расчистиме, да ја разголиме, ако можам да кажам, таа конструирана пропаганда околу уставните измени. Османи е дециден дека се ке се заврши според сценариото утврдено во преговарачката рамка, првото поглавје на преговори да се отвори со усвојување на уставните измени. Процесот на формулација на амандманите од страна на работната група вели не бил сложен зашто се било формулирано во протоколот и каде и на што точно треба да се однесува таа интервенција. Од наш аспект, за да се задоволи барањето на протоколот и на преговарачката рамка, треба да се внесат таму каде што се останатите и во уставниот закон. Дали комисијата ќе прошири дополнително, тоа ќе видиме до крајот на дебатата. До сега начелно се разговараше за три етнички групи, хрвати, црногорци, бугари, последно време се спомнува и други, меѓутоа еве, тоа оставаме комисијата да го формализира. Османи овој пат, како и останатите представници од власта, истакна дека за уставните измени треба да се разговара одделно со секој еден пратеник и политичка партија од опозицијата. ВМРО-ДПМНЕ е Левица и Демократски сојуз досега се состав дека нема да гласаат за уставните измени. БЕСА и Алтернатива своите пратенички гласови ги условуваат со замена на 20% со албански јазик. Алтернатива уште и со амандманот за борба со корупцијата. Од она што Османи го спомена во денешниот брифинг, индиректно потврдува дека власта не планира да се пазари со опозицијата и дека уставот ќе се отвори само за вметнување на неколку етнички заедници во него, три сигурни како бугарите, црногорците и хрватите, а за уште двете египќаните и евреите Османи и остава да одлучи комисијата.